Radio Vizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. За обичниот човек, која би поставиле прашање, ако отидеш на суд, што треба да понесеш со себе? Среќа, правдолюбивост, честност или многу пари, по случај дека си дел од комуникацијата со некој висок член на партија? Лична карта е, мислам, задолжителна, меѓутоа, ако имате партијска книжка, би било многу подобро. Онда имате сигурна варијанта. Затоа што тоа е веќе проформа појавување во судството, едноставно работите ќе бидат такви како што ќе бидат завршени поволно по вас. Во спротивно, одостанувате на вистина обичен човек и обичен граѓанин кој чека на правда и на правдина. Очекувате ли како новинар СЈО да го зафати судството во својата активност? И тоа како? И тоа како очекувам, и тоа очекувам дека треба да направи длабок рез. Како во судството, така и во кај нивните, меѓу нивните колеги во останатото добилитост, значи во јавното добилитост. Да направи дебел рез, бидејќи ова што сега се случува, тоа е страшна работа. Во крајна линија знаеме дека колку што е недовербата према јавното обвинителство изразена во огромен процент, за сметка на тоа специјалното обвинителство има некои 62 до 63% во зависност од испитувањата, доверба меѓу граѓаните. Значи народот има доверба не поради тоа што едноставно е станало специјално обвинителство кој се бави нели случаи со материјали од прислушувани материјали, туку и тоа што смета дека тоа обвинителство си ја работи на вистина работа како што треба и заслужува. Медиумите се потенцирани во речисите анкети од страна на студиите како негативен момент кој што дополнително им ја влошува и онака лошата ситуација поради притисок. Вакви како што се медиумите никакви, би рекол, уште и се добри во однос кога збориме релација медиуми и судство. Значи, судството мора да прифати дека треба да биде предмет на критика. Кога велам критика, значи, зборам за сериозна и издржана критика, затоа што критиката стои во судството и од тоа нема бегање. Меѓутоа, треба да прифата дека новинарите не може да бидат виновни за тоа што им се случува таму. Апсолутно никако. И за крај, кога Станковиќ би бил вклучен во некој тим за реформи, како човек кој што долго време го следи судството, кој три или четири работи прво би ги потенцирал како нужни, како необходни и итни? Најпрво би направил генерален избор и реизбор на комплетно судство и на комплетно јавно обвинителство. И на оглас, на конкурс, би барал луѓе кои што ќе бидат издржани, луѓе што ќе имаат дигнитет и ќе бидат пред се стручни и професионални. Прво, недостаток на политичка волја и немање на чувство кај властите дека тоа е засебна власт, одделна власт, а не оној монистички систем од порано кога трите власти беа споени во едно. Што значи дека партиите и натаму не ги тргаат раците од судството и има многу силно политичко влијание во судството. Од начинот на кој што се избираат судиите, па се до и начинот на кој што се донесуваат одлуките. Кога ова го говорам, мислам пред се и на тоа дека и покрај тоа што со години се менуваа моделите за избор на судиите, сепак и во тој дел немаме резултати. И дури би рекла дека уште полошо од порано кога во собрание се избираа судиите, токму поради тоа што не направивме стручно и професионално тело од искусни луѓе и правници, судии, кои што понатаму би можела по еден предвидлив начин на избирање на судии би направила, значи, една добра селекција на кадри. Оттаму, оние најдобрите не поминуваат, немаат проодност во судството, има многу залутани луѓе во судството. И еден поранешен судија ќе се препознае во една ова што ќе ја кажам анекдота, меѓутоа во оној момент кога го напушти тој судството и сега од другата страна адвокат рече: не дај Боже да паднам во раците на моите колеги, не им верувам дека ќе е пресуда добро, тоа и не верувам во нивните одлуки. Судиите знаат да се правдаат и да кажат дека
критиките доаѓаат од таму што секогаш има две страни, па една незадоволна страна. Меѓутоа, јас верувам, доколку нивните одлуки би биле и пресуди здржани, аргументирани, добро образложени, тешко дека некоја страна ќе фрла пари за да се жали во повисок суд, или па ќе бара, што е вообичаено за кај нас, врски во повисокиот суд за да се оспори таа пресуда. Медиумите многу често од страна на судиите се потенцирани како дежурни виновници. Се чувствува ли Дуња како новинар дел од проблемот? Или секогаш новинарите се решени? Јас не сакам да ги амнестирам ниту себе си, ниту своите колеги. Има како во секоја професија и кај нас и непрофесионални новинари и непрофесионални суди. Меѓутоа, да се тврди, како што тврдат судиите, дека главните притисоци им доаѓаат од медиумите, е во најмала рака смешно. Тие не покажа ниту доблест, ниту пак доволна самокритичност. Во тие неколку панел дискусии што ги организира, отворено да проговорат од каде доаѓаат притисоците. А тоа е дека притисоците доаѓаат од центри на политичка моќ, на економска моќ, дека доаѓаат од председателите на судовите. Некако најлесно е да се молчи, проблемите да се ставаат под тепих, а да се обвинат новинарите. Во денешно време ми се чини дека и најлесно е да се етикетираат новинарите и да се плука по новинарите. Оно што е многу дискутабилно е тоа што за овие две децени не се направи ни намалување, вистинско намалување на судиите, на бројот на судиите, ниту пак реорганизација на судовите, кои што се уште се истиот број од средината на 90-тите и за кој што јавна тајна е дека дел од нив беа резултат на пратеничките хирови кои што сака секој во својата општина да направи суд. Така што тоа бара една детална анализа, една добра анализа. Дел од тие судови кои што во моментот работат со 4-5 суди и се занимаваат само со минорни предмети, треба да се преструктурираат и да функционираат како оделение. А за сметка на тоа да се зголеми може би бројот на предмети на суди во скопските судови, кои од друга страна се претрупани и со предмети и со работа. Ноќен експрес на канал 77.